Денес се одбележа Денот на Црвениот крст и Денот на крводарителството во просториите на Општина Штип. Учество заземаа претставниците од општината, трансфузионата медицина и Црвениот крст. Велат дека минатата година се бележи број од 4800 крводарители на ниво на нашиот град. Нашиот град навистина може да се пофали со бројката на крводарувања, што во изминатата година, 2023, е 4800 на број, што е за пофалба. Би сакала да искористам оваа прилика да се заблагодарам на овие крводарители, на овие наши херои, меѓутоа би сакала и да упатам еден апел и да ве повикам сите, на 22 март ја организираме нашата прва крводарителска акција оваа година со Општина Штип, со Црвениот крст на град Штип и да масовно да излеземе и да даруваме на овој ден. Дел од крводарителите даруваат многу често, а некои чекаат да даваат и на повик, затоа што ретките крвни групи тешко се наоѓаат. Живеам до болница, гледам многу кога донесат повредени од сообраќајки, сирени летат, секојаш е тешко тоа да го слушнеш. И затоа полека, полека и благодарејќи на одредени луѓе и доктори од трансфузија, кои се и некои присутни тука, и почнавме да си даваме крв, веќе на 3 месеца давам крв редовно. До сега не сум испуштил. И после пензија пак ќе давам крв, а почесто сум давал и на повик. Некој ќе ми каже: „Не давај“, бидејќи Б негатив, ретка крвна група, ќе биде на повик. И така да и за луѓе што не ги ни знаеш од Делчево, од Берово, кои се доваѓале, јас сум давал крв. Градоначалникот посочи дека во наредниот период почесто ќе се организираат крводарителски акции, со што ќе се мотивираат граѓаните со цел да се спаси нечиј човечки живот. Дефинитивно имаме заедничка соработка во изминатиот период, но си поставивме цел пред нас да и во наредниот период се организираат крводарителски активности за да ги мотивираме нашите сограѓани кои што е потребно да даруваат крв и да спасат нечиј живот, да бидат хумани. Во име на тоа сакам да се заблагодарам на луѓето кои што денес беа присутни во Општина Штип, кои што имаа свој јубилеи по дарување на крв, некои од нив дури по 75-ти пат. Од Црвениот крст велат дека со секое крводарување се спасуваат од три до четири човечки животи, со што денес ги заокружија јубилеите, а велат дека многу побројни се повеќекратните дарители во рамките на статистиката на градот на Штип. Денес имаме крводарители со, имаме 75-кратни крводарители, 50-кратни крводарители, 25, тоа се нормално само за окружување на јубилеите, инаку многу побројни се повеќекратните дарители во рамки на статистиката во градот Штип. Инаку, она што е за одбележување е дека крводарителската, односно хуманата статистика на нашиот град секоја година бележи нагорни резултати. Годинава имаме 182-процентно реализирање на годишниот план за крводарителство, што значи дека тоа е една исклучително успешна бројка. Инаку, според хуманата статистика, штипјани се хуман народ кој постојано треба да ги негуваат хуманите вредности.